Почитувани граѓани на општина Газибаба, денеска, заедно со советничката група, предводена од ВМРО-ДПМНЕ и коалиционите партнери, сме во населеното место Јурумлери, да објавиме еден проект кој што сакаме заеднички да го реализираме во следните 4 години. Деновиве заеднички со избраните советници, кои што во идниот состав ќе бидат мнозинство од советниците во Советот на општина Газибаба, направивме финансиска анализа и затоа можеме да го ветиме следниот проект за сите оние жители од населените места Стајковци, Инџиково, Економија, Трубарево, Кирил Петрушевски, сите оние кои што во делот на изградбата на фекалната канализација имаат партиципирано со финансиски средства во делот на приклучоците, дека општина Газибаба за следните 4 години зема обврска истите средства од буџетот на општината да им бидат вратени. Ова го темелиме врз основа на тоа што направивме финансиска анализа за нашите можности за следните 4 години и врз основа на фактот дека Советот на општина Газибаба ќе биде предводен од советничката група на ВМРО-ДПМНЕ и коалиционите партнери. Исто така да најавиме дека со несмален интензитет продолжуваме и со изградба на фекалните канализации во Трубарево, Јурумлери, Гоце Делчев, Колонија, Ергеле, Дрма и во делот на планинските села, односно селата што се од Стајковци кон планината Скопска Црна Гора, Црешево, Смилковци, за кои што веќе набрзо ќе почнеме со изградба на фекална канализација, па во следниот период Виниче, Страчинци, Булачани и Раштак. Верувам дека со изградба на овој фекален колектор во овие населени места ќе придонесеме за поквалитетни услови за живеење на нашите жители, а воедно од аспект на заштита на животната средина и екологијата, навистина ќе придонесеме да имаме поздрава и почиста животна средина.